По случаен и спонтан избор, Основното училиште Луиџ Гуракуќи од Желино се збратими со Основното училиште Димо Хаџидимов од скопската општина Карпош во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Денес во Желино беше потпишан меморандумот за соработка меѓу двете училишта, кој предвидува во следните две години училиштата да одржуваат заеднички активности и да соработуваат во различни области. Значи, проектот е, значи, на ниво на Република. Сите основни училишта во Република Македонија имаа за задача да си најдат партнер училиште, за да може да се реализира овој проект. Тоа беше една од главните постулати на проектот. Ние имавме, директорите, навистина една задача каде што требаше да се потрудиме да најдеме партнер училиште, но во таа потрага, така ќе ја наречам јас, случајно еден ден ми се јави еден од вашите колеги и настапи вака: „Директорке“, се представи, „дали вие имате“, вели, „партнер училиште?“ Јас реков: „Немаме.“ „А вие дали имате?“ „И ние немаме.“ „Дали ќе сакате да бидеме партнер училишта?“ И навистина, реков, најдовме еден случаен, спонтан момент каде што ги споивме нашите, значи, цели, добро стартувавме, јас се надам на една одлична соработка, тоа веќе се надзира, мислам дека и така ќе биде, а целта на проектот е, значи, навистина да се надминат оние стереотипи, оние бариери, за оние разлики на народите, на луѓето што живееме во Република Македонија. Мене ми е посебно драго што сме соработници со Луик Гуракуќи, училиште кое што, најискрено да ви кажам, е современо училиште. Гостите од Скопје беа топло пречекани со традиционална трпеза, а беа разменети и подароци меѓу училиштата кои беа изработени од учениците по повод Нова година. Стварно ни е задоволство што делуваме партнерство со ова училиште, кој нашите мислења за ова училиште се на највисок ниво. Гледав овие две-три средби, најглавно тоа е што имат гостопримство и стварно во тоа училиште имаме што искуство да земеме од нив. Министерството за образование и наука е партнер во проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието, а е во соработка со Бирото за развој на образованието. Во овој проект треба да се вклучат училиштата во Македонија преку збратимување на едно училиште со настава на македонски и едно со настава на албански јазик. Проектот за меѓуетничка интеграција во образованието има за цел да влијае на поткревање на свеста и да нуди обуки за различностите, техничка помош и поттик на училишните одбори, директори, наставници и административни службеници.